Цели 8 години, секој ден со клоци, тупаници, расправи. Тортурата и шамарите биле подносливи, се до овој момент кога главата на Ана и останала на низините рамења, бидејќи насилникот дома промашил при замавнувањето со секира. Беше расправи за 20 евра. Немаше пари за пиење, не знам дали му требало за пиење, ја немав ни динар, 20 евра ги имав у мене за јадење. Он почна да ме шотира, да ме тортира, ми се заканува, да ме брка од кучу без деца. Неговата свекарва исто така била на негова страна и свекар никој не ме подржи на крај. Немав никаков више трпени и трпени да трпим уште насилие од него, не само за мене и због деца, што трпеа многу и понижавање, оценување, морав више да побегнам да си го барам чарот и лекот и за себе и за своје деца. Оваа жена е мајка на две малолетни деца која со години трпала кјотек и живување од пијаниот сопруг во Косово. Таа е дете од дом за деца без родители и пеколот морала да го живее бидејќи немала каде да се врати во Скопје. Една вечер пијанството дома ескалирало и таа успела да го земе само едниот 6-годишен син и да избега од Косово, трчајќи преку ниви и поминувајќи нелегално преку граница. Без ниту еден документ со себе, таа во Скопје бара помош и е сместена во шелтер за жени. Денеска се поминати неколку години од нејзиното бегство. Таа се уште се бори за да се разведе од поранешниот сопруг, заглавена во косовскиот судски систем и да си го земе и другото дете. Во Македонија не остварува ниту едно право на социјална заштита. Вредно работи да се издржува себе си и детето, а од министерката добило ветување дека центарот за социјални работи ќе направи напор со разводот и со видувањето на детето, па потоа како дете без родители ќе и додали социјален стан. Апелира до сите оние кои живеат со насилство дома, да не се плашат и пријават, бидејќи само така може да се затвори кругот на насилството. Да не чутат семено насилство, дали е шамар, дали бокс, дали шутирање или било што, или набреда, да пријават стварно ќе им се помогне колку што се може и од државата и од било која институција, само нека пријават, а не се срамат, не се стидат. Дали имат фамилија или немат фамилија, слободно нека се пријават, да не чутат, да не трпат насилие до смрт да биде тоа насилие. Судбината на оваа жена, чиј идентитетот оправдани причини не го откриваме, ја делат многу жени во земјава. Откако Македонија ја ратификуваше Истанбулската конвенција во 2018 година, според Националната програма за нејзино спроведување, Министерството за труд и социјална политика воспостави 10 советувалишта за жртви во 7 плански региони, а од граѓанскиот сектор отворени се уште 5. И не само за жените жртви, туку и за мажите насилници, Министерството отвори уште 8 советувалишта. Но според статистиките и изворите на Алфа, на терен советувалиштето на Министерството не функционираат. Насилството во македонските домови расте, со оглед на статистиката на Министерството за внатрешни работи. Минатата година над 6000 лица пријавиле семейно насилство, но само 1117 насилници заработиле кривични пријави, 366 лица поминале со прекршочна пријава, а останатите неколку илјадници се решени како пријавени поплаки за семейно насилство. За разлика од 2021 и 2020 година и покрај големиот број на советувалишта на ниво на цела држава, минатата година има најмногу пријави за семејно насилство.